Здраво на сите, во овој видео денес ќе ви покажам една програма за инсталирање на софтвер кој што се вика Revo Uninstaller и ќе видиме дека е таа малце поразлична од Control Panel. Што нуди овој програм? Ајде да видиме ние во продолжение. Што е Revo Uninstaller? Тоа е програма кој што возможува да се отстранат програми од компјутерот и притоа бара остатоци во фолдери кои што се од самата програма ги скенира и ги бриши. Сега ќе избришиме нешто, што да избришиме, што не го користам, Gold Wave. Да најдеме само K. Еве го. Одиме Uninstall, кликаме. И овде ме прашува дали да прави System Restore Point Before Uninstall. И Full Backup. Ајде, ќе ги оставиме. И ако сакаме автоматски да ги бриши сите leftovers што ќе ги најди, треба да кликнеме овде, на Automatically Delete All Found Leftovers. Кликаме Continue. Почнува процесот на деинсталација. Тие бекапови ќе ги правиш што беа предходно селектирани. Треба да помине овој процес и се продолжува со процесот на деинсталирање. Ово има фри про верзија, ова моментално кај мене е про. Ајде сега. Првен да, ќе ги маним овие. Ќе ги избришиме и сега тука ве прашва. After the program installer has finished, press the scan button to start scanning for leftover files, folders and registry items. Видава дали да биде advanced, дали да биде moderate или да биде advanced. Јас секогаш кога шудам advanced и кликам тука scan all windows accounts for leftovers. Маваме scan. Почнува да скенира и чим најде нешто, ќе ги излиста тука. Еве, најде три во регистера. Он ма ги бриши автоматски, да не ги бришиш рачно ти. 0, 0. Ете, ни кажува дека го одинсталиравме самиот софтвер, дека нашол leftovers, ги избришал leftovers-ите. Кликаме Close и автоматски нашиот процес за инсталација е завршен. Јас оваа програма ја користив порано доста. И на време имав направена пауза. Значи, ако ја спуштите како трај, ќе ви даде 30 дена трајал да работите. Ама, можете да си ја најдите некако и да си ја кракирате, мислам, сите да го правиме, не е јасно. Така да, по-добре од Control Panel, бидејќи ги бара leftovers-овите и ми ги бриши. А, кога ги инсталирам со Control Panel, таму немаме можност за барање на leftovers-и. И, кога ја инсталираме самата програма, ние треба да одиме во C, во сите можни фолдери што ги има во C, како Programs Files, како Programs Data, како документ за да ги најдеме leftovers-ите и ние да ги избришиме рачно. А тука тоа ние се автоматизираме.